ndihmë sociale ma japin mu 4200 dilar. Ku më tjerë, amë shpirtin dhe në shoklipin, reja, të po mundohë, shka të po. Vërë zgërëbot në Shaban Haxhiu, tijë planin od mak, idna ta noga mu e amputirana, ima problemi së sërca të i gërlota. Живее со сопругата на син му и малиот внук. Севдије Хаджиу со солзи во очите раскажува за животот кој го живее и за лошите финансиски услови. Капас, кава ваки и билем си компас 2 динар, ме блини бок. Курзе од кува, кушку јате вајате, мотра кумартини, паре кумле. Поради состојбата во која се наоѓаат, Севдије со сопругот и сини побарале азил во Белгија. Откако заминале таму, нејзиниот маж имал расправија со лекарка поради што завршил во затвор, а таа била принудена со синот да се врати во Скопје. Мора бурен дјали, не бам пак ма мир. Мира машком, пеазилит, кур не сент, најпшин штатеро њавд. Веќ ме хангар, а не штатеро њавд најпшин, врцалон катерера. Edhe i bëm afer 5 muaj, pa i bëm, e bërëm medikallu pa të lemru, se i kish venat në kam, për me bë pare që i këtu nuk kish mundësaj, se pare dush me pas. E ajde, hajtë azil pa pare. E që ati pak u fjallosën, unë gatrum të medikalli, edhe ja prum milicijën bërite, edhe e murën e mshelën. Куќата во која живеат е дотраена со испукан кров, а кога има дошт, водата протекува од сите страни. Тричлиното семејство бара било каква помош, храна, облека како и материјал, за да можат колку толку да ги поправат дупките во куќата.